večer od Vašingtonova je glasotna Amerika na makedonski jazik. Ja sam Julija Vilkovska. Во ова издание нас против вечерашното објавување на новата владина стратегија за војната во Афганистан, председателот Барак Обама преку видеоконференција за незините детали разговараше со својот афганистански колега Хамид Карзаи. Во соопштение од канцеларијата на Карзаи се вели дека тие разговарале за безбедносни прашања, армиски подобрувања, политички напредок и економски развој. Обама ќе објави новата стратегија за Афганистан, што вклучува распоредување на најмалку 30.000 дополнителни војници во ТВ обраќање до нацијата раните утрински часови во среда по македонско време. Белата куќа најави дека председателот ќе говори за временскиот рок во кој верува дека САД можат да ги префрлат своите сили надвор од Афганистан, како и за задачите на афганистанската влада. А во меѓувреме американските законодавци дебатираат како да се плати за продолжената мисија во Афганистан во услови кога САД се наоѓаат во економска криза и голем национален долг. Во време кога преку 10% од работната сила е без работа, фискалниот дефицит достигна 1,4 трилиони долари, а земјата дебатира како да плати за домашните приоритети, како здравствената реформа, прашањето е едноставно. Дали САД може да си дозволат проширување на операцијата во Афганистан, додека и натаму имаат голем армиски товар во Ирак? Независниот сенатор Берни Сандерс, кој самиот се опишува како демократски социјалист, вели не. We're in the midst of the worst economic recession since the Great Depression of the 1930s. The middle class. Се наоѓаме во најтешката економска рецесија од големата депресија. Американската средна класа пропаѓа. Имам проблем со проширувањето на војната, додека остатокот од светот седи настрана и вели: убаво е што американските даночни обврзници и армијата ја вршат работата што треба да ја врши остатокот од светот. Коментарот на Сандерс е сличен на дел од демократските законодавци, кои сметаат дека војната треба да биде финансирана од специјален воен данок, а не со натамошно зголемување на националниот долг. Но демократите од политичкиот центар и речиси сите републиканци тврдат дека и покрај големите трошоци, ова е војна што САД не може да си дозволат да ја загубат во ерата на милитантен екстремизам и меѓународен тероризам. This is the place where the Taliban took control after the Russians left. Афганистан не е кое било место на планетава. Таму Талибан презеде контрола откако русите си замина, се поврза со Алкаида и ја нападнаа оваа земја, при што загинаа 3000 американци. Се надевам дека председателот во вторник ќе му каже на светот, на нашите војници и на сите кои ќе слушаат дека тоа нема повторно да се случи. Анкетите покажуваат дека американската поддршка за мисијата во Афганистан опаѓа. Еве што мислат граѓаните. I think we should pull out and we shouldn't be in Afghanistan at all, and I think треба да се повлече 75 милиарди долари дополнителни средства за Афганистан да се употребат за здравствена грижа и образование. As a citizen, I think the price of peace and freedom come at some costly. Мирот и слободата понекогаш имаат своја цена и таа мора да се плати. The war in Afghanistan is about security of the United States. Војната во Афганистан е за безбедноста во САД, барем до одреден степен. Тоа е одговорност на федералната влада, а не да пружа здравствена грижа за американците. Убедувањето на американците да ја подржат натамошната операција во Афганистан ќе биде еден од главните предизвици на вечерашниот говор на председателот Обама. Војната во Афганистан и по неа. Председателот Барак Обама во обраќање до нацијата објавува што се одржи новата американска стратегија за Афганистан. Гледајте утре во Newsflash или појдете на glasnaamerika.com. Американската државна секретарка Хилари Клинтон најави дека владата на почетокот на наредната година ќе ја укине 22-годишната забрана за лица заразени со вирусот ХИВ, но доаѓаат во посета на САД, како и дека Вашингтон ќе биде домаќин на меѓународна конференција за СИДА во 2012 година. По повод меѓународниот ден на СИДАта, Хилари Клинтон рече дека председателот Обама е посветена за екнување на водечката улога на САД во глобалната борба против заболувањето. Американскиот сенат синоќ отпочна дебата за предлог легислативата за реформи во здравството, чија цел е да обезбеди здравствено осигурување за милиони неосигурани американци. Се очекува расправата да трае неколку недели. Водачот на демократското сенатско мнозинство Хари Рид подлече дека Америката ќе спаси стотици дури милиарници долари годишно за секоја лица поединечно во трошоци за здравствена заштита. Првиот човек на републиканското малцинство Мич Меконел пак рече дека демократите инсистираат на
усвојување на скапа легислатива за која нема поддршка кај американскиот народ. И за крај од светот на забавата и познатите. Се сеќавате на Челси, ќерката на поранешниот председател Бил Клинтон и сегашната државна секретарка Хилари, објави дека се верила со долгогодишното момче Марк Мезвински. Планираат свадба летово. DVD верзијата на документарецот «Ова е тоа» со Майкл Джексон, снимен непосредно пред смртта, кога се подготвуваше за серија концерти во Лондон, ќе се најде во продавниците по католичкиот Божик. Филмот веќе инкасираше 71 милион долари во киносалите. Илјадници повозрасни американци учат форма на самоотбрана и тоа со она на што веќе се подпираат – бастумот. Новата техника, наречена бастун фу, како алузија на кунг фу, наводно се повеќе добива на популярност. Оваа група, претежно повозрасни лица, е на час по бастун фу во Центарот за борачки вештини во Флорида. Инструкторот Гери Хернандес демонстрира како да се употреби бастунот во случај на напад. Кога сте стар, а ве нападнале, нема да биде исто како кога сте имале 20 години. Јас ги учам како да се борат за обстанок. Бастун фу нуди разни начини за користење на бастунот, од палка за самоотбрана до средство со кое се фаќа нападачот за врат. Джон Гибсон е пензионер. Почнал да зема часови пред 4 месеци, а користи бастун откако го скршил глуждат. Не можам да се движам како порано, но кога веќе користам бастун, добро е да знам како се поинако можам да го употребам. Насилството врз постарите лица изминативе години беше во опаѓање, но затоа лани скокна на највисоко ниво од 2002. Адаптацијата на бастуните за самоотбрана станала профитабилен бизнес. Мерл Мекалпин рачно изработува до 100 бастуни неделно. Бастуните имаат специјални вдлобнатини, наречени ајкулини заби за подобро фаќање, но и што би оставиле добра трага на нападачот, како и поширока кука за полесно фаќање на вратот, нозете и рацете. Мекалпин работи за Kane Masters. Компанијата промовира и часови по бастун фу, а проценува дека околу 3500 лица во Соединетите Американски држави веќе посетуваат часови по оваа вештина. Утре во News Flash, климатски промени, спор и за причините и за решенијата. Дојдовме до крајот на ова наше издание. Ова беше гласот на Америка на Македонски и ТВ-журналот News Flash. За сите најнови содржини секако посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Јас сум Јулија Велковска, ве поздравувам од Вашингтон и пријатна вечер.